Значи, здраво и добро дојдовте во уште едно мое ново видео. Како што читате по насловот, денеска започнуваме еден нов серијал, барем јас се надевам дека ќе го започнеме заради тоа што прашањата кои што ќе бидат поставени се доста специфични, односно прашања кои мажите не би ги поставиле никогаш на жените поради тоа што имаат некаков си вид на страф. Денеска со мене ќе имам две храбри девојки, Марта Девилиш и Диана OG, кои што немаат проблем да разговараат на теми кои што се поврзани со жените, знаете, оние теми или табу теми ќе ги наречеме кај нас, пак ќе одим и во правец ова секако да биде видео од едукативен карактер, во исто време да се насмееме, а јас баш се подредив онака да ги најдам прашањата кои што се баш поврзани со жените, например, зошто секогаш одат во ВЦ две заедно. Одиме во кола и да видиме како ќе споминаме. Здраво дечки, еве ги Диана OG, еве Марта Девилиш, сабскрајбери. Здраво, Лазаровци. Не, Лазаровци. Да ви кажам, фала што дојдовте и фала ви што сте многу храбри во моментов што ќе одговорите на прашања кои што девојкиве приватен живот не ги одговараат, а не на камера. А нека не биде толку тешко. Дрско. Добар сум. Да, идеме. Дај ова прв пат се прави. Послушаме веднаш прво прашање. Знаци што девојките ги прават за да покажат дека некој дечко им се допаѓа. Стартаме малку полабаво. Кои знаци ги прави така некој дечко ви се допаѓа? Општо или ние како, што ние сме различни? Па добро, вие девојките бидејќи сепак ние машките кога некоја не се свиѓа и правиме чкс. Добро, не. Маќе да шо фиу. Не им правиме. Не. Имали знаци, ете, така? Јас сум много искрена. Ако ми се свиѓаш, ќе ти кажам. И ќе ти кажам, јас сакам да видам со тебе, има, нема шанса. Ама тоа сум јас. Моите другарки се смешкаат, пишуваат, лајкаат 10 фотки на Инстаграм. Значи тоа. Не, тоа не постои со фотките на Инстаграм. Има, постои, тоа е сварно. Па според мене... Според Диана е OG. Добро, да. Не заборави. Не знам, јас флиртам така со очи, со погледи, гледам. Дали има простор да ми се допаѓа или не? Дали ќе добијам повратна информација? Чека, ја правам ресерч. Бро, дали може да биде со мене и после му се пушам? Скен, го сканирам. Па да. Се тоа, дали чек. Ние не сме толку комплицирани, ни се свига и тоа. Да, ќе гледате атрибути, не лаже. Не, јас гледам интелигенција секогаш. Да, јас се служам. Зошто никогаш не ни пишувате први по некое време доколку ете не ви пишеме губите интерес? Ја пишуваме први. Како бе така пишувате први жити се? Први жити се. Не се дешава тоа. Јам пишено прва во моите две последни врски. Сварно? Па да. И шо му пиша? Здраво. И мојата најдолга врска беше... Не, на едната беше здраво ми се свиѓаа твоите видеа, а на друга здраво е да геймаме, пошто геймавме. А, да, геймерството е усвари голема принос, Диана. Јас имам пишено прва и мојата најдолга врска беше 3 години, имав пишено јас прва, така да пишувам. Не ми па јако... Значи вас едни од редките, јас карантирам дека не пишуваат. Добро, зошто две девојки секогаш одат заедно во ВЦ? Тоа не може. Се шалам, не идам со другарките во ВЦ. Не идам општо во ВЦ која искачам. Зашо била учи? Добро, зашто? Не, тоа не се кажува, не, стварно има мит околу ова и не можам да го откривам. Ќе ја предавам цел женски род. Ама дај, зашо? Не може, се шминкате, го варате, повраќате. Нишо тоа не има нешо поише од тоа, стварно, магично е. Нижата? Не. Не, сакала, ти ми сакала, ти ми сакала. Чека да те дзи. Не, имам дечко! Здраве, имам дечко! Па види, имаш дечко, немаш девојка. Да. Добро, ајде, одиме понатаму. Зошто девојките сакаат гей пријател да им биде најдобар? Пошто не може да ти се пушта. Да. Да не биде досаден? И се осекеш много сигурно, и има много интересен персоналити, некој од нив и као се смееш много и сигурен сега, не ти се пушта. А нака се соблагате пред негове, гледа света од фумовите? Мада мојот најдобар другар не е педар, ама се, мислам, геј, ама се соблагам пред него. А не ги се соблакаш? Да, ама лабаво си се смееме, ти текнува, мислам се соблакам, не е гола, ама ти текнува. Да. После смејање се знае дека ништо. Значи, а добро, значи добро е да имаш геј пријател, така? Мислам за девојките. Јас имам многу геј другари, ама некои се со така малце по феминин трејц, некои не се, а зависи со кој шо како. Не може се ти исто. Добро. Прво сексуално искуство, какво ви беше тоа искуство, дали ви беше убаво? Јас ќе бидам basic, многу романтично. Сварно? Да. Постои тоа романтично за прв пат? Да. Озбилно. Многу со ружи, со... Не да толку сали. Со спремање на моментот. Као со договарање. Договарање со, со све? Да, со све. А упостојало тоа, Диана? Па еднаш, ко не еднаш.
За второто, за второто може да дискутирам. Каси камера. Добро. Себи се е добро. Добро. А дали е битна големината на машкиот полуорган? Не, мало, ама техничарче. Добро. Поштојамо, поштојам. Марта? Најбитна е душата. Големината на душата сте. Значи, остети са душата. Да. Значи, за физички контакт, дали и за врска е битна големината? Според мене не. Не е битна, значи не. Душата е битна. Душата не е. И шо ако не е добар укривач да цел живот сте заедно? Ова е многу сериозно прашање на кое што треба се размисли. Ако вибратор бе, брат. Ама ќе треба вараш после тоа си ги задоволиш потребите. Е, да речеме теоретски, ако јас идам со Елон Маск, не мора ништо никогаш да ми прави физички. Доволно ми е само да е добар. Абе, тоа... Интелектуално спремен. Да, ама тоа ќе те треба 6 месеци. После тоа кога нема бре, нема, yeah. нема потреба, нема потреба ич сварно, ќе ти кажам. Добро, Марта. Пошто? Зошто жените носат шминка на плажа или во теретана? Не носам. Освен ако не правам фотосесии, не носам, али... Јас сум видел еден куп жени што стварно носат, зашо е тоа така? Па валјда тоа ги прави да се осеќаат поубави, нивно право е бе брат да ги судиме толку во теретана и на плажа, јас не оправдувам таа шминкање. На плажа зашо да се шминкам, сонце треба да ме пече, не шминката да ме ја пече и за у теретана. Искачеш од вода и си као девојчето од тоа е исто човек као маш у теретана по фармерки, не дека... Ама не, во дело. Добро. Зошто сакате момци кои имаат повеќе карактеристики на бед бој, а не оние што се малку повнимателни? Ако некој ме знае, идам со нардови секат така. За мене тоа правило не важи. Добро. Ама кога ќе се генерализира, така е. Имам слушано дека девојчиња сакаат такви типци, пошо да ги чува некој, да биде таков јак со нив, нежен, некој такви мафија. Ти не го сакаш тоа? Ја сакам нардови. Нардови, аш, добро, нардовите какви се? А мирни, воспитани, препаметни геймери се. Добри во креат? Секогаш. Значи сепак е битно тоа да се добри во креат. Ама опина, може се сван. Bad boy, не знам, нема bad boy за мене, јас сега сум the bad guy. Та е да bad boy, она е да bad boy. Добро. Дали девојките прдат? Не, тоа е мит, тоа не е точно, тоа Озбилно. Не е лажеш. Особено кога се хранат здраво девојките, значи тоа не е тоа. Протеини, немојте да користите така работа. Тоа не се десило никад пред мене. Ти не прдиш? Не, воопшто никад. Јас не одам по голема нужда у ВЦ, као и овие само ме молам. Не, добро, али зошто се крие тај више кога прдите нормално, дека прдите, зашто се криет? Етикета на дамите. Од кај да знам Белазаров? Зошто наставо не сееш као маш, а си... Гадно е, не ме заебава. Е, не бе, тоа е... Онако мушки. Зашо е нормално, природно е тоа, мада... Да, природно, ама ја не го преферирам, као... Не икам некој са, ја си слабам... Испуштај гасови дома, а не надвор. Сега сакам еден, ама ако оно искрено одгор се барам реално сега, значи... Моментот со дечков си, другари си имате и се аплу френд зон и многу често машкиве се заљубуваат во тој момент, пошто секој ден сте заедно на обау. Дали има простор да се излезе од таа френд зон зона? Еве. Доста популарно прашање во светот со таа френд зон. Колку е заебано за машко за кој се заљуби? Како мислиш, другар да ти е и да се заљуби? Дали другар ми му дава шанса? Да, френд зон моментот. Па не, ако е другар ми, е другар ако... А, нема шанса. Не. Значи, хемијата се усеќа од старт, барам за Точно. Женските, барам јас се... Ако те гледам, ако ми се свигаш, не би барала ништо пријателско. А не може да прерасне со дружба после тоа? Имам еднаш пробано, но лошо искуство. Не го правите никад, френдзон си е френдзон. Не искачете од таму, нека си Браво. Стои таму. Добро, дали постои машко-женско пријателство? Правиме муабет реално по 12 сати на ден. Да, постои. Јас и Јоцифер сме чист пример за тоа. Се дружиме 6 години и сме најдобри другари. Стварно е така. Као ако не си орангутан, не андреталец, ако имаш само контрола, ке знаеш како е границата тука. Изгледа, јас сум неандерталец. Не. Само ја не одругар. До сега не е нападна, лабави сме. Само ја не одругарки, шо сме ние тука? Зборев за другарки по 12 сати на ден. Епа сати много бараш, брат. Добре, ја имам девојка. Сестра, брат. Сестра ти ти е најдобра другарка во ствари. Што значи за вас, ако машкот инсистира да плати на првиот дејт? Зборам да е досадно напорен. Сега да се покаже да биде джек нешто. Мада и тоа е културно. Мада јас сега се... Пали ли тоа кај вас? Па не ми мења.
и мене, али но сакам ја да ги частам мајшките. Да, сеам на пињето да платиме или 50-50 или јас да частам, сакам ја малце да се покажам. Добра, ма, дека... која малце ке разгледаме, ете, статии, некои истражувања, многу пати женски ја знаат да кажат, ајде, клошаре, не плати он. Не, добра, тоа не ли е така? 21 век сум. Ама го има тоа, и зошто е тоа така? Зошто има тоа, не ли го има? Денешните девојки, да не, мислам денешните, са, грото од девојките се поише по... А да, са флексање тоа, да, има тоа. Добро. Интересна ситуација, многу често кога некој ќе ве праша, пример, шо ти е ништо, лута си, не. Значи, зашто го правите тој момент? Зашто не наставно не знаете да си објасните како мажеве што се кажа, шо ти е? Ништо во стаја ме е нервозен сум, моторот ми се расипа, не е битно. Вие шо ти е ништо, цел ден ништо и на крај, зашто тоа така? Не, пошто сакаме да телепатски вие знаете шо ни е, да сте пророчица, таму Сандра, видовите дали избеча сакаме, а сте као не го сватите тој момент, да се мора вие да... Као е Степан Бербака. Зашто шо ви се полни егото у тој момент или не знам? Сакаме да сме разбрани само. Ама вие да не може жена да е разбрана. Значи, ало. Тоа е само атеншн, мада јас кога имам некаков проблем одма си кажувам. Па ти нешто многу денеска како што треба. Па она е машко, како ти од она е брато, тоа на. Гутов изгледа човекот, она е машко врската секат. Ја денеска го дискутирав ова прашање со дечко ми пошто ги знаев малце прашањата и го прашав и така немав одговори и испадна дека јас сум. И ти си машко врската? Мушкото, але зашто? Поштено е ако си ми сгрешил да ти кажам одма, не ме сака од деца да се лажеме, ништо не ми е да го собирам у мене, па после да пукне. Комуникација е клуч успех и мислам дека нека девојчињата не ќе да призна дека се љубоморни, дека зошто? Да се нервира. Зошто? Љубоморот е најинтересниот. Не, љубоморот е најинтересниот дел во љубовта, само зависи до кај ќе тера таа љубомора, колку ќе биде... љубоморен дечкот или девојката? Не знам, најинтересно е сега што го скажувате е спротивно во тоа што се тврди. Првиот момент сега што ќе идете дома е дечко да ги каже што ти е ништо ќе му кажеш, не, и пак ќе веќе. Немам дечко. Јас сум сено на момент. Јас ги распрашам све и тоа што треба и тоа што не треба ги распрашам. Добро, да се направи. Тоа е зрелост кој го има, кој го нема. Дали некогаш сте имале сексуални фантазии за дечкото на најдобрата другарка? Па не на најдобрата, ама на пријател. Ај, вие се лажете, реално. Не го правиш тоа, брат, не. Значи, мене ако некоја моја другарка ми фати бивши од било која сфера мојот живот, веќе не ми е другарка, ај сад. Чао. Ама... Мислам, све најдобро за вас, али... Извини. Колку другарстве другарки си има скарано ради тој момент? Моето друштво никој. Како бе, можна не знаеш. Ама добро бе, не, ама види, не збораме да направиш нешто. Значи дали си седела некаде да кажеш види овој ја би била со него, вика кој убав е дечко на другар. Значи имаш фантазија. Мислам има десена другарка ми каже: "Ој, ми се свигаш", викам бивши ми, вика: "Аха, ок, извини, чао, фала." Значи ништо не. Нема. Не, ми се свигал на другарка, ама не на најдобра другарка, мислам ми се свигал. Кога сум го видела, сум си кажала: "Е, мачао." А добро представа пречка тој момент. Ако е дечко на другарка, да. Сега, ако ти го краде она, сваќаш не окей, ако ти се напиња, не окей. Има девојки, сите многу добро знаат да лажат, така и се, така, ама и вие ке се процените. Ние правиме филмови, не лажаме. Точно. 14-то прашање и предпоследно. Да, леле. Ногата ми, факт, грчијам. Е, сега значи е незгодно прашањето. Така сум да на страна, седам некако се лизгам надоле. Прашањето дури мене ми е. Дали ви е проблем да имате секс додека сте во период на менструација? Нормално. Јас сакам да убијам некој тоа. Леле, зошо лажете толку? Значи, мислам, не, тоа не е, тоа е окей, као секој си се договара со партнерот што сака, али као стварно сакаш да убиеш некој од болови, као ти објаснам. Добро, ама збориме, еве, третиот, четвртиот ден, кај што веќе маце полабавена чешмата. Не, то... според мене Господ природата и дала на жената у месецот пример 7 или 5 дена да одмара од такви работи, мислам дека нема потреба. Јас тоа не сум го ни направила до сега, како реално. Знаат. Нема, не треба добро, да е проблем. Дека не го правам тоа, тие што знаат. Shots fired. Brave men sail in bloody seas и сето тоа, али како са избори договори со партнер тоа. Добро. И последно прашање е на ова, бога ми, Бугата, мора да дадете, значи, ајде. Што е по-атрактивно? Убав, паметен и згоден дечко со многу пари или убав, паметен и згоден дечко со малку пари? Јас кјутам. Што е тоа убав, паметен и згоден дечко со многу пари? Се мачка на леп, скин во лол, нов чамп? Гледате ли жени како бегаат од теми? Се шегам, само сакам да се шегам. Повели Марта. Ајде. Искрено мислам дека зависи од девојката. Ако она може да се мери со тоа,
добро. Ако не може да се мири со тоа, нека бара нешто спроти себе кај што заедно ќе градат. Јас така барем би била фер во тоа, би била фер во тоа. А добро, ти дали би сакала дечко со повеќе пари или дечко со помалце пари, истите карактеристики? Буквално играш игра, па, ти си лол играш. Па дај све са, значи, нека биде GTA чит код. Ма да, ја мислам чиме паметен, како и дај ќе направи пари, така да битно да само убав, паметен и згоден. Парите ќе се дојдат чиме паметен. Абе да, ова дали сме Македонија, али добро. Значи сепак па колку паметни ликови држава не направија пари, а колку глупи направија пари, ако веќе правиме таков мал. Значи дека се изместени границите за паметен и глуп, значи дека глупиот бил паметен, а паметниот само мислел дека е паметен. Паметните поише се сомневаат у себе, глупите поише хаслаат. Така е. Па може би. И не е ова прашање дел од тоа, сакам да ве прашам како се чувствувавте, да ви поставува некои прашања кои што се и дел од вашата приватност и еве како за крај, да ги поддржиме сите млади девојки кои што стравуваат да се прикажат себе си пред јавноста, пред пријателите, родителите. Едноставно, со ваков начин да помогнем еве на жените малце повеќе да бидат сигурни во себе. Да, да покринеме свест. Добар некојаш. Да, значи... Водител, водител про. Мислам да го треба стварно да ти отвори државата на телевизија. Сам да ја води. Сам да ја води, да биде. Иначе, ајде, јас баш пријатно се усеќав. Секоја дружба со тебе ми е топ. Да, девојки, зборувајте за тоа што ви лежи на душа. Зборувајте за вашите проблеми. Зборувајте за љубовниот живот, за сексуалниот живот. Сега, не со сите, ама... Треба да си има човек со кој што може да се збори. Марта? Имам многу другари, најчесто сум растена со другари и со многу девојки што се прогресивни за вакви теми, немаме проблем да ги збориме. Мило ми е што се зазема ваква иницијатива да се зборат овие теми. На твоја идеја, фала ти и тебе. Нема проблем и освен тоа што ногата ми е... не ја усекам веќе, све супер. Баш ми е мило девојки, ја и посакам убав ден. Дечки, ставете лайк, ставете subscribe, ставете дислайк ако не ви се свиѓа, ставете коментар и ако сакате да продолжи серијалов, пишете во коментар, јас ќе се потрудам да најдам уште храбри девојки што ќе зборуваат на оваа тема. Чао. Се гледаме, бај. Чао.